На една тема која што постојано зборуваме, подсетуваме дека треба да работиме за да заработиме, дека не може да ни никој ниту да ни даде, ниту да ни поклони. Е сега, колку ние сме желни за работа, мотивирани за работа како население, што се бара на пазарот на труд, но и нешто што навистина многу ми го привлече вниманието, а тоа е алатка која е изготвена за оние кои што се кој што ја водат компанијата, ајде да не кажеме народски газди, да проверат колку нивните вработени, без разлика на предпријатието, дали е мало или големо, се задоволни од работата. И што треба да се направи за тие да бидат мотивирани? Снеже Велков е мојот гостин денеска. Добро утро. Добро утро. Дадов најава за да ги задржам. Так, да. Гледачите. Веројатно треба да им кажеш во која улога сум, заради тоа што обично ме препознаваат нели од една сосема друга индустрија, ќе кажам. Моја драга колишка, се разбира, но во улога од вработување МК, да, така, вработување... добро позната компанија, исто така, која што се грижи да обезбеди да има вработени во компанија каде што има потреба, но и да одговорат во секторот кој што најмногу им е потребен. И сега, ајде од оно што ми го задржа вниманието да почнеме со алатката. Каква е таа алатка со која што работодавецот истражува дали работникот е задоволен? Секако може да истражи дали е тој, мене тоа ме привлекува, да истражи дека тој е задоволен и од друга страна работникот колку ќе биде искрен да каже колку е задоволен. Токму така. Значи, само да се надоврзам, нели, јас сум дел од компанијата, значи, веќе 15 години. Така што тоа ми е, да речеме, една од примарните професии во однос, нели, и на она другата медиумската, и се денеска сум во улога на PR на вработување.com. Токму така, значи, станува збор за онлайн алатка, која што ја промовиравме официјално во вторникот, ја увезовме од Хрватска, која што веќе 15 години таму постои, и во суштина тамошните работодавачи ги тестираат своите вработени, доаѓаат до одредени резултати, кои што навистина се важни, заради тоа што, врз основа на тие резултати можат точно да лоцираат каде има проблем или дали има проблем, колку се мотивирани да работат, колку има пасивни во самата фирма, колку има критичари. Многу е важно дека станува збор за комплетно анонимно истражување, бидејќи од она што рече, нели, вработените дека се плашат генерално да присуствуваат на такви истражувања или тестирање затоа што се плашат дека леле не знам што ќе кажам, односно доколку кажам да не ми влијае тоа на работното место. Значи, комплетно анонимно со тоа што воопшто не се знае кој се тестира, станува збор, значи, за онлайн платформа, се регистрираат компаниите, добиваат код, кој што код им го поделуваат на своите вработени и тие потоа, значи, влегуваат во самата платформа и одговараат на вкупно 65 прашања, кои што сите се поврзани со одреден сегмент во компанијата, меѓу човечки односи, дали се задоволни од напредокот, дали се задоволни од самиот надреден кој што има, дали се задоволни од работните услови од типот на опремата со која што располага. Да, добро, и најважното може би, за да може знаењето да го спроведе, па да, дали на пример имаат ментор, односно се задоволни од менторската улога на оној кој што е директно задолжен за нив, и врз основа на тоа се лоцира проблемот и потоа може да се најдат решение. Уште нешто кое што е многу важно, а во HR секторите генерално оди како некаква си не табу тема, него нешто како затворено, и кога ќе се каже HR или кога ќе се каже човечки ресурси, тоа е нешто на многу високо ниво кој што не секој може да го разбере, да. И обично читањето на таквите извештаи е некако комплицирано, па мора трето лице од страна. Овде како конкретно и јасно можете да видите, значи, вие самиот директор, самиот кој што е задолжен за човечките ресурси, може да си го прочите извештајот и врз основа на тоа да делува таму каде што има проблем. Многу е интересно што со спроведеното истражување, голем дел од компаниите доаѓаат до некои информации за кои што воопшто не биле свесни. Они мислеле дека се е окей, или дека, например, меѓу човечките односи им се најдобри. Доаѓа до ситуација дека неголемото незадоволство доаѓа од односот помеѓу колегите. Значи, не е платата, не е, значи, не знам, немотивираноста на работната позиција и така натаму. Или, например, кај компанији кај кои што се случуваат повторувачки процеси, односно станува збор за едно те исто. Значи, едно те исто или е куцање, или е, не знам,
продажба. Цело време тоа му е работата. Крева телефон, се јавува. Да. Компаниите мислат дека не се мотивирани вработените заради тоа што е повторувачки процес и генерално вика сигурно да. Му е досадно. Излегува може би, дека тоа го фрустрира по некоја година. Да, меѓутоа излегува на момент дека во суштина најголем предизвик му е тоа. И колку повеќе он се јавува и го одбива, толку повеќе он сака да продава. Така да оваа алатка дефинитивно си дека им помогне. А од друга страна, зошто е важно, заради тоа што ние во работување онлайн правиме истражувања секојдневно и правиме анкети, во кое што вика доколку не е платата, добро. Што е она што би ве предизвикало да се заминете од компанијата? На прво место е лошиот однос со работодавачот, на, добро, второ, место, на второ место е ненапредувањето во компанијата. Значи, тоа се оние податоци кои што овдека со самото истражување можете да ги видите, и генерално, секако ќе излезе дали се задоволни, не се задоволни во самиот однос. Например, ние мислевме дека, нели, со самото истражување ќе дојде дека може би се незадоволни заради колегите, може би се незадоволни заради некои други причини, меѓутоа, работодавач и вработен, најбитен е тој однос. Ако таму ти е супер, подготвени се да работат и за многу помала плата. И сега сакам да те прашам нешто за тоа што тоа е ќе преминеме веќе на ти, оти да се познаваме долго време, таа ни е професијата иста. Она што ми го задржа вниманието, внимателно да слушав од извештајот, да речеме дека како извештај, што она што им пречи е меѓучовечките односи. Тоа точно. Многу постои, да речеме кај нас. Не само во малите фирми, тука и во големите предпријатија. Што вели искуството и оно што можевте вие велиш 15 години веќе оваа алатка се спроведува во Хрватска и верувам дека и ве советува како искуство предлози како некои проблеми ги решаваат, дали може би тим билдингот е тоа што е точно, примарно значи, решение во ваква ситуација? Да, да. Генерално сега... Оти, тука не можеш многу да влиеш. Карактери се во прашање, не можеш да ги воспитуваш луѓето возрастни веќе, така, но како да ги усогласиш? Постојат голем број на алатки кои што, значи, откако ќе го спроведат истражувањето, понатаму треба да се спроведат. Човечките ресурси толку многу се напреднати и сите тие психолошки тестови да во моменти кога доаѓаат ново вработени, што се вика онбординг, односно нели влегување на новото работно место, со самите тестови утврдуваат кој вработен со кој вработен си одговара. И значи некогаш ги разместуваат во одредени канцеларии, на пример, јас и ти треба да работиме, генерално позициите ни се поврзани, меѓутоа тестовите и сето она кое што го собрале оние консултанти како информација, доаѓаат до сознание дека ако се заедно во канцеларија нема да биде добар работниот процес. И во тој случај, значи, доаѓаат до сознание и ги поделуваат. Можат да комуницираат преку мејл, меѓутоа, дали се суетни, може да се суетни, може но да се егоцентрични, не да бидат во ист простор, меѓутоа, ако се поделени, совршено ќе функционираат. Значи, токму заради тоа, сите тие алатки кои што сега зборуваме за човечките ресурси, треба да се применуваат. Затоа што? Колку и да зборуваме дека секој е заменлив, не, дојдено е време кога нема со кого да го замениш, па врз основа на тоа многу е подобро да постоечките, точно, во постоечките да се инвестира, бидејќи е многу поскапо да најдеш нов вработен, отколку да му ја покачиш платата на оној кој што е стариот вработен. И токму заради тоа, значи, мора да се користат алатките. Ние како вработување.com први почнавме да го едуцираме секторот, мислам, работодавачите, дека мора да постои HR сектор, односно сектор за човечки ресурси, порано наречено кадрово, нели? Или, например... Е, така, и тоа било некако на последната позиција во компанијата. Секогаш, затоа што нема што да работи, нека иде кадро. Сега, човечките ресурси веќе се на првата позиција, заради тоа што луѓето внатре во компанијата ја чинат компанијата. Уште едно истражување, само ќе ти кажам, сакам да зборувам за податоци, затоа што се релевантни. Така. Кога прашувавме од каде произлегува негативниот, што мислите од каде произлегува негативниот имидж на компанијата? 71% произлегува од самите вработени, тоа од актуелните вработени. Околу 15-тина е од поранешните, ние мислевме дека ќе излезе нели од конкуренција, само 4% негативно зборува конкуренцијата. А лошо значи, е зборно далеку се слуша. Значи, дома, внатре средите си ги работите, да. За да надвор да ви блиска компанијата. Тоа е тоа. Таа реченица некако ни се проткајува воопште. Да, меѓутоа мора да се едуцираат компаниите и мора да се работи внатрешно. На вистина е многу поскапо да најдете нов човек. Затоа што се губи нели на работниот процес, морате да правите многу интервјуа, па се погодил, па не се погодил, па додека да се научи, точно Значи, многу е подобро. Значи, инвестирајте во човекот кој што ви е тука, разговарајте со него,
проверете ги проблемите, ако не сака вака лице во лице, еве постојат алатки со кои што може тоа да се реши. Навистина, барем сега постојат милион алатки со кои што можете да го лоцирате проблемот во компанијата. И сега зборувавме за човечкиот однос. Ако тоа го ставиме како примерно и ја протнавме платата неколку пати, дека дури ако човечкиот однос е нарушен, дека платата не може да те мотивира, што всушност мотивира? Што ги мотивира работниците? Што велат истражувањата? Што е тоа што е главно, примерно? Па, еве, од обратната страна ќе го свртиме, значи, добриот однос со работодавачот. Ако самиот вработен се чувствува добро, и ако види дека работодавачот... Дека има можна за напредок, веројатно. Точно, да. И ако види дека работодавачот го цени тоа што тој е тука, дека му овозможува правилен раст и развој, дека инвестира во него, во исто време, значи, тој другиот, значи работникот е подготвен да вложи во обратниот процес, нели, односно така, да инвестира да самиот за во самата фирма. Меѓутоа многу е битно да се воспостави еден однос на припадност кон самата компанија. Жал ми е сега што изминативе две години и со овие онлайн нели платформи, Zoom и така натаму, ги оддалечи луѓето, а воопшто и припадноста кон компанијата. Се случуваа вработување за време на пандемијата, луѓе се вработуваа кои што никогаш не влегле во компанијата, меѓутоа се вработува. И сега тој човек чаре? Па да, меѓутоа тој човек нема никаква припадност кон компанијата. Он нити знае, нити ги запознал колегите и така натаму. Се инсистира на она ремоут, односно работа од дома и така натаму. Ама јас и ти, ако се вајле, не дојдеме тука да испиеме едно кафе, да се сближиме меѓусебно. Значи, јас ке немам никаква припадност. Утре нити те знам, нити те познам, ке ми понуди некој подобри услови, јас ке си отидам. Така да, мислам дека треба да се работи многу и на тоа да се чувствува брендот за кој што работиме, да го почувствуваме како свој. А тоа сепак е работа на оние кои што се на високи позиции, кои што треба да инвестираат, значи, буквално, за да се почувствуваш дека си дома и дека си добре дојден таму каде што работиш. Ако се бајле стануваш и нозата ти се враќаат наназад на работа, таа работа не е за тебе. Е, сега, во контекст на ова, апсолутно се согласувам, со оглед на тоа дека е викенд, јас сум под онаа парола дека доколку си ја сакаш работата, тебе не ти е проблем. Дали е тоа викенд, дали е пладне, дали е ноќни саати работа. Точно. Знаеш, снимањата, еве да речам, нашата професија, какви се. И рано наутро во 4 кога ќе станам, ќе ме прашат како може во 4 да сакам да станам, да се подготвам и да идам на работа. Колку општото мнение е дека сме расположени за работа? Како население? За жал, македонците или го тргат од викенд, па јас викенд не ти работам. Се класифицирани во една категорија на мрзлив народ, за жал, за жал. Жал ми е што е така, може би заради целосната ситуација и секако сакаат да си поминат некако полесно да си земам плата и да си завршам со сето тоа. Може би нели од предходното воспитување кога сме имале некаков друг систем кој што значел работа од 8 до 4 и тоа значи затвора. Или од 7 до 3. Или оној како беше 8 сати работа, 8 сати друштвен живот и 8 сата спиење. Меѓутоа тоа е во некој друг систем кој што е завршен и кој што помина. Човек кој што сака да работи, да заработува, да живее добро, значи мора да работи и повеќе сати, генерално. А задоволството од работата токму тоа е. Секој може да биде задоволен на работното место, ако самиот одлучи дека тоа е неговиот позив. Значи, јас сум нашла прекрасни касиерки, насмеани, весели, кои што се подготвени да ти помогнат. Да, и гледаш дека она си ја сака професијата и си ја сака работата. Исто така услужни продавачки, нели кога ќе ви дојдат па срце, душа, значи она си ја сака професијата. И ништо да не ти се допаѓа, ти ќе купиш. Точно. Ете тоа е тоа. Значи што и да работите, со која професија да се занимавате, правете го најдобро тоа. Значи ако во моментот сте тука, направете го најдобро. Друга страна, постои нешто друго, кое што доколку не те исполнува самата, односно не си задоволен на самото работно место, меѓутоа немаш никаква друга опција и приморан си тука да останеш, најди си нешто друго кое што ќе те прави задоволен. Тоа е некое хоби во кое што ќе уживаш и со кое што ќе балансираш, значи за да си имаш среќата. Понекогаш тоа хоби дури станува и веќе втора работа, што е исто така добро, нели, има некој баланс. Има баланс, токму тоа, значи, она работи не во некоја институција, например, работи во некоја банка, меѓутоа, после 4 одлучува да прави некакви филиграни или, не знам, да држи часови на деца или да држи аеробик часови, па тука некако си се надополнува и тоа е тоа. Во суштина, значи, задоволството на работата
е најбитната за продуктивноста и за напредокот. Ако не си задоволен, тоа го чита работодавот. Што ќе те напредува ако ти не си задоволен? Постојат и такви тестови, например, кои што работодавачот мисли дека му се задоволни вработените и дека тие се оние кои што придонесуваат најмногу во компанијата. Се покажало спротивно, дека тие во суштина воопшто не се задоволни. Така да, ваквите алатки, како што е Pulsar MK, необходни се за да точно знаеш каде ти се проблемите во фирмата. Јас тоа некако го поврзав и со, да речеме, болести. Превентивно прегледајте ја компанијата, за да видите. От најстрашните болести не болат, како што е, нели, туморите, они не болат, они нема да покажат. Меѓутоа, само во еден момент, значи, ќе се појави болката, односно ќе се појави нели проблемот кој што после и да сакате да го решите, невозможно е затоа што многу долго се провира. Ти да сакаш после да му ја зголемиш платата или да му дадеш друга позиција, он ќе рече: „Па ја 10 години тука не се ми зголемил, па ја зашто би седел?“ Значи, детектирање на времено на проблемите. И само уште нешто ќе ти кажам, бевме на едно предавање и имавме одлично предавање, имаше еден италијански говорник кој што кажа вака: компанијата, вика, треба да ја гледате буквално како едно тенџере за пуканки. Слушајме сега, значи толку интересно, а толку ја доловува целата атмосфера, имаме тенџере за пуканки. Значи тоа е, да речеме, проектот на самата компанија. Ги ставаме пуканките, они тоа се вработените. Тие во ист момент исто изгледа, значи нели се зрна пченка, така. Да. Значи и ги ставаме. И сега ги имаш оние кои што се ентузијасти во компанијата. Тој првиот вика одма: „Еј, супер, нов проект!“ И веднаш нели почнува да пука, како се вика. Да. Значи, веднаш скока, јес. Другите околу него, кои што нели се близо, викаат: јас сакам. Ама секогаш има едни кои што седат доле или малце ќе пукнат вака, нели малце. Што не си испукани. Или има некој ваково ќе седи и ќе поцрни и вика: „Не пукам, бе, не пукам.“ Е, сега, буквално. Нели? Тоа е моментот. Колку реално. Многу треба да се внимава, значи, оти ако го оставиш тенџерето така, дур да чекаш ти овие црниве да испукаат, сите ќе ти поцрнат. Значи, така е. Внимателно да се наблюдува и оние кои што се, нели, први што пукаат, ги вадиш од тенџерето, ги чекаш овие другиве, ако не пукнат, не се за таа компанија и никому ништо. Да. Значи, тоа е тоа, така убаво објаснето, значи буквално, ето. Така доживувајте си компанија. Како реална симболистина, на вистина. Ми е времето со тебе, иако бевме подготвени за разговорот, секогаш си тече спонтано, ти благодарам на вистина што имавме време да поразговараме на оваа тема, толку многу актуелна, но не актуализирана. За жал. Еве, почнуваме да ја актуализираме. Почнуваме, да. Тоа е тоа. И уште еднаш кога споменија алатката и можноста каде може сите оние кои што сега ги заинтересиравме, веднаш да изгуглаат и да почнат денеска. Буквално, значи, Pulsar MK. Така. Ние викаме, проверете го пулсот на вашата компанија. Многу едноставно е, значи, отварате таму, сите чекори се лесно опишани, доаѓате до сознанието, значи, ја регистрирате компанијата, потоа секако ние мораме да ви се јавиме од вработување.com за да утврдиме што, каде и како. И верувајте дека резултатите можете да ги добиете за 24 часа. Ти благодарам многу. Ти благодарам. Ветувам дека ќе се видиме повторно. Оваа тема има уште многу прашања.